Вистина е дека инвеститорскиот ден не нуди само економски бенефит, туку служи и како образовна платформа за граѓаните. Тој им помага на луѓето да го разберат пазарот, да се запознаат со механизмите на вложување и да ја изградат својата финансиска писменост. Со секоја нова година, оваа иницијатива ја потврдува својата вредност. Вистина е дека берзата станува сѐ подостапна за секој што сака да инвестира во својата иднина. Вистина е дека интересот на граѓаните за инвестирање во акции и учество на берзанскиот пазар постојано расте. Последниот инвеститорски ден го потврдува тоа со рекордни 396 трансакции, што е највисока бројка оваа година, како и со 547 внесени налози за тргување во БЕСТ системот. Вистина е дека овој пат граѓаните искористија уникатна можност, тргување без провизии, што резултираше со промет од речиси 56 милиони денари, односно над 917.000 евра. Од организациски аспект, инвеститорскиот ден повторно ја потврди посветеноста на Македонска берза да ја доближи инвестициската култура до пошироката јавност и да ги едуцира граѓаните за финансиските можности што ги нуди берзата. Вистина е дека бројот на трансакции, бројноста на налозите и вкупниот промет се сигурен показател дека сѐ повеќе граѓани сакаат да научат како да инвестираат паметно, со внимание на потенцијалните ризици, но и со јасна цел: долгорочна финансиска сигурност. Вистина е дека интересот за овој настан е во постојан пораст. За споредба, во 2023 година биле реализирани 207 трансакции со 595.000 евра промет, а во 2022 — 242 трансакции и 516.000 евра. Во 2021 година, трансакциите биле 262, а прометот над 640.000 евра, 45% над просекот. Вистина е дека рекордот според промет и понатаму го држи 2020 година, кога првиот инвеститорски ден донесе преку 1 милион евра промет со 339 трансакции. Дури и тогаш, платформата привлече голем број физички лица и покажа колку е значајно настанот да се повторува.